Две близначиња на 5-годишна возраст и нивната мајка со тешки телесни повреди завршија на лекување во скопските клиники по тешката сообраќајна несреќа што доцна синоќа се случи кај Долни Балван при директен судар на два автомобила. Помеѓу патничко моторно возило Голф со кочански регистарски ознаки, управувано од 25-годишен возач од Чешиново, општина Чешиново, Облешево, и патничко моторно возило Peugeot 206 со пробиштипски регистарски ознаки, управувано од 30-годишен возач од селото Злетово, Пробиштипско. Токму тука, двајца млади возачи со автомобилите налетеле на еден на друг. Причините за несреќата сѐ уште се утврдуваат, но овдешните жители кои биле сведоци на многу вакви ситуации, по кој знае кој пат укажуваат дека тука се вози многу брзо. Оно има знак 50, ама они стотка. За возење брзо што се вози се брзо. Опасно ли е, да? Но, опасно, тука се вози брзо многу. Возат брзо, возат. И онај пат имаше па. И понапред имаше сообраќајка. Често има? Е, има. Патот Штип – Кочани досега многу пати се покажал како лошо место за возачите. Малерот се очекува да го разбие пуштањето во употреба на новиот експресен пат, чија изградба е во тек.